Златко Трајановски и Елена Љамова преку владината мерка практикантство се вработиле во Занаетчиската комора Скопје. И двајцата имаат завршено правен факултет и претходно немале работно искуство соодветно на нивното образование. Златко работел во маркет, а Маја стажирала во адвокатска канцеларија. Мерката практикантство на АВРМ и Министерството за труд и социјална политика ја оценуваат како одлична можност за стекнување на знаење и вештини со кои полесно се доаѓа до работно место. Значи, сум презадоволен од мерката, бидејќи да не бев вклучен во истата, се сомнам дека би остварил контакт со Занаетчиска комора. Би реков, позитивната страна е тоа што лицата можат да се стекнат со голем број на, мислам, со големо практично искуство и тие, секако и тоа може да дае влез, мислам, можност за понатамошно работно ангажирање од институцијата каде што тие ќе бидат, каде што ќе ја обавуваат праксата. Како мерка, јас сум многу задоволна, пред се од можностите кои што ми ги понуди Занаетчиска комора Скопје во однос на усовршување и спроведување на моето теоретско знаење. Значи, имав можност да се запознаам со многу работи кои што немав можност нити да ги видам, нити да ги научам на факултет. Значи, сакам да потенцирам дека е многу, многу е важен дел од активното вклучување на пазарот на трудот практичната работа, тоест работата директно со она што теоретски се изучува, нели? Значи, јас сум задоволна од мерката, би ја оценила доста позитивно и сметам дека е добра можност за младите, не само заради вработување во компанијата во која што го обавуваат практичното, нели, работење, туку и за стекнување на вештини, знаења кои што ќе им отворат врати за некое друго вработување, кое што не мора, нели, да биде во компанијата која што им ја овозможила праксата, тоест практикантството. Снежана Денковска, извршен директор на Стопанската комора, истакна дека постојано учествуваат на јавните повици од страна на АВРМ за учество во мерката практикантство и досега преку оваа мерка вработиле три лица. Па мислам дека мерката е многу добра и дека треба да ја користат компаниите, затоа што сепак 3 месеци е еден добар период во кој што можете да го процените лицето, дали одговара на вашите квалитети, дали може да ги задоволи потребите на работното место, на работните задачи, дали може тимски да работи, дали може да се вклопи во тимот, да работи со странки, на пример, на нас исто тоа ни е многу битно, дали знае да ја прими странката, како да комуницира и така натаму. Значи, сепак е тоа еден доволен период за да едно лице можете да го оцените дали може да влезе во вашата компанија или во вашата фирма. Денковска посочи дека компаниите со оваа мерка, покрај тоа што можат да најдат кадри што им одговараат, заштедуваат и финансии.